Почитувани гости, драги деца, почитувани пријатели и соработници, дами и господа. Дозволете ни најнапред да ви се заблагодариме на присуството на овој денес, посебен ден за сите нас. Денес прославуваме 70 години постоење на Детскиот културен центар Карпош. Ден кога децата на Пионерскиот дом Карпош за прв пат зачекорија во домот на Илинденска. Оваа институција своето име го добива по народниот херој Христијан Тодоровски Карпош, а имотот на семејството Драга е местото каде што денес се наоѓа јавната установа Детски културен центар Карпош, некогаш именуван и препознатлив како Пионерски дом Карпош. Во јуни 1948 година, со свечено сечење на лентата од страна на професор Димче Мире од Министерството за просвета на владата на Народна република Македонија, Пионерскиот дом Карпош бил прогласен за отворен. Така, Скопскиот Карпош стана централен пионерски дом на пионерите на Македонија и прв пионерски дом во Југославија. Овој центар, овој дом, ги отвора своите порти за младоста во далечната 1948 година и од тогаш 70 години континуирано го испишува своето место во историјата на овој наш прекрасен град. Од минатото па се до ден денес, низ центарот своите чекори ги прават стотици деца и млади, градејќи и развивајќи ја културната сцена на Скопје. При последната своја посета од 1996 година, наследникот на имотот, Али Драга, имотот го остави во аманет да стане културен центар на сите деца од Скопје. Спомените креирани на ова место се непроценливи. Овде е отворена првата средна балетска школа, првата извидничка единица Карпошовци, детската радиодрама. Низ овие врати имаат излезено голем број успешни луѓе, денес познати на целокупната македонска јавност. Во рамките на ова скопско култно архитектонско здание, еминентни културни дејци ги поставиле столбовите на Драмскиот театар и на Македонскиот балет. А сега, почитувани присутни, дозволете да го најавам Вејчислав Поповски, кој со изведба на Летај песно од Кире Костов ќе го започне свечениот дел на оваа академија. Ова долго, топло лето златно, што се случи не знам, ко на филмско платно. Доаѓа ни смеа рече од далечина, лето мина, тативко замина. Есенете со ден се гони, ветрот глас ми носи, не ме чекај, друга љубов побара. Летај песно, летај, летај, лети ти пронајди ја и на нејзин образ летај, бакни ја, погани ја, сета љубов, песно моја, неј се ја подари. Прва љубов не се брише, ке ја сакам дур сум жив, дур сум жив.
Сватка моја, ти си дар од Бога, дојдена од рајот, без да прашаш кога. Есене дошло од солзи рони, ветрот глас ми носи, не ме чекај, друга љубов побара. Летај песно, летај, летај, летни ти пронајди ја и на нејзин образ летај, бакни ја погај ја, сета љубов, песно моја, нејзе ја подари. Прва љубов не се брише, ке ја сакам дур сум жив, дур сум жив. Се надеваме уживавте во прекрасната изведба на Вејчислав Поповски, а особена чест и задоволство ми е сега да ја повикам на сцената директорката на Детскиот културен центар Карпош, господја Ружа Ѓорѓевска. Повелете. Почитуван градоначалник на град Скопје, господин Петре Шелегов, почитуван председател на Советот на град Скопје, почитувани представнички од Советот на град Скопје, почитувана екселентио представничка од Полската амбасада, почитувани гости, драги карпошовци, некогашни и сегашни, почитувани пријатели и соработници, дами и господа, добро ни дојдовте на нашиот јубилеј. Пред точно 70 години започна со работа пионерскиот дом Карпош, символот на културата во Скопје. За 7 децении низ овој дом поминале многу генерации кои преку посветена работа со ангажман и труд дале придонес за континуиран раст и развој, како и за подигнување на културата на младите во Република Македонија. Денес јавна установа Детски културен центар Карпош е културно-образовна институција каде се работи и вложува во децата кои се основа за градењето и збогатувањето на иднината. Децата се наше богатство. И токму затоа нашата институција е посветена на осмислување и организација на слободното време и активности преку кои децата може да ги остварат сопствените соништа. Само така, со песна, оро, музика, слика, творба и се што представува лична креација, секое дете има можност за развој на личниот талент, на дружење, солидарност, ширење на пријателство и слободно мислење. Денес Детскиот културен центар Карпош прославува 70 години постоење. Сите овие 70 години представуваат традиција и напорно работење за остварување на детските сништа, при тоа негувајќи го културно-уметничкиот дух кај голем број генерации. 70 години растеме заедно и се развиваме. Кога прв пат дојдов во Детскиот културен центар Карпош, почувствував голема одговорност да ја задржам традицијата на голем број манифестации кои што беа претходно установени. Снежен град, Оро без граници, Априлијада, Квизотека и така, кои придонесуваат за развој на успешни луѓе кои ја сакаат уметност и културата и континуирано творат и се развиваат во ова поле. Но со цел да бидам во чекор со времето, знаев дека ќе треба да воведам некои нови активности и воведов, за што сум особено горда за овие 8 години работа, а тоа се
меѓународниот фестивал и надпревар за класична гитара Тремоло, кој што е единствен во нашата република. Ролеријадата, Весел плоштад, туристичка стража која што предизвика голем број внимание кај туристи кои што го посетуваа нашиот град. Првенство за млади во шах. Движи се за здравје, фестивал за надпревар за саксофон и кларинет, кој што исто така е единствен во нашата држава. Изучување на традиционални инструменти и се што е актуелно кај младите за да го одржиме нивниот интерес и желбата да се дел од ова капче. Детскиот културен центар Карпуш денес брои 370 членови и нуди голем број активности. Музичко-фолклорната секција за да ја сочуваме македонската традиција, модерен балет, драмска секција, спортска секција, инструментална секција. Со својата богата програма, домот секојдневно ги отвара вратите за момчиња и девојчиња на возраст од 4 до 18 години. Секојдневно учиме едни од други, растеме и се развиваме. Фокусирани на сите полиња кои го сочинуваат мозаикот на културата, сите ние заедно, раководството и стручните соработници, вложуваме напори, секциите во рамките на Детскиот културен центар Карпуш да ја продолжат традицијата која непрекинатно се гради и одржува веќе 70 години. Ја користам оваа можност да изразам голема благодарност до сите нив и на сите оние кои што помогнале за развојот и работата на Карпуш. Почитувани присутни, верувам дека оваа институција од ден на ден уште повеќе ќе напредува, бидејќи децата ги следат сите оние трендови кои се случуваат во светот и сакаат да ги пренесат овде, во Детскиот културен центар. Сигурна сум дека Детскиот културен центар ќе го овозможи ова, ќе го унапреди и дека ќе ги следи сите овие желби и таленти на децата. Се надевам дека заедно ќе одбележуваме уште голем број успеси и јубилеи, побогати за уште многу членови и уште многу успешни млади луѓе со светски кариери произлезени од Детскиот културен центар Карпуш, како што и вечерва ги има меѓу нас на кои што сме особено горди. Затоа што ова е наш дом од секогаш. Ви благодарам. Како што спомена господја Ѓорѓевска, Детскиот културен центар Карпош ги следи сите модерни текови и ево чекор со денешните млади и деца и со сите нивни желби и таленти. Сега на сцената ги покануваме членовите на балетската секција на Детскиот културен центар Карпош, кои ќе ни изведат една извонредна балетска точка.
Се надеваме уживавте и во оваа прекрасна изведба на балетската секција при Детскиот културен центар Карпош. Градот расте и се развива со сите нови генерации кои чекорат низ него и оставаат свој белег врз неговиот културно-уметнички развој. На наше големо задоволство, денес, на овој посебен ден, со нас овде е и градоначалникот на град Скопје, господин Петре Шилегов, кого го каниме да ни се обрати. Повелете. Поштовани присутни, тешко е човек да остане во протоколот кога зборува за еден од култовите на Скопје. Еден од култовите кои што на многумина Скопјани може би им значи се. Пионерскиот дом Карпош, сегашен Детски културен центар Карпош е, како што видовте, производител на Унковци, Колевци, Дадиевци, покојни Симон Трпчевски, Џорлев. Еден од култните објекти кои што не се само зграда, која што е една од најубавите во Скопје, меѓутоа значат многу повеќе за нашата македонска култура, за нашата традиција, значат за градот убав, онолку колку што веројатно никој од нас на прв момент не може да представи. Добро е кога вакви филмови ќе погледнеме да знаеме што е всушност Пионерскиот дом Карпош за нашиот град. Затоа и ми е особена чест и особено задоволство што ете јас сум еден од тие кои што може да ве поздрави по повод 70 години академијата која што држуваме вечерва од основањето на Пионерскиот дом Карпош. Затоа и велам дека Пионерскиот дом Карпош е символот или еден од неформалните символи на нашиот град, затоа што е столб на културата во Скопје, затоа што од него произлегуваат дејци кои што ни се и низ нас овде во Македонија, меѓутоа и низ светот познати дејци во нашиот драмски театар, во македонскиот балет, кои што своите први чекори ги направиле токму во Пионерскиот дом Карпош. Денес Детскиот културен центар Карпош представува дом каде што многумина еве ќе видовме дел од нив, млади деца и младенци ги прават првите своји чекори во уметноста и веројатно во некои идни времиња, некои идни луѓе кои што ќе седат на некои вакви слични места ќе зборуваат за нивните големи уметнички димензии кои што ги имаат и за нивните врвни уметнички достигнувања, како што ние сега можеме да се гордееме со нашите претходници и нашите современици. Децата од многобројните секции во Детскиот културен центар Карпош се всушност вистинските амбасадори на нашата држава, на Република Македонија, вистински амбасадори на градот убав, вистински амбасадори на Скопје. И тие се оние кои што со сопствената искреност најискрено ја пренесуваат и емоцијата, и чувствата, и во културата, и во традицијата, и во музиката, и во танцот на нашата земја. Затоа дозволете ми во свое лично име, верувам и во името на сите граѓани на нашиот град, на градот Скопје, да им заблагодарам на сите талентирани деца, членови на Детскиот културен центар Карпош, кои што и во минатото и сега успешно учествуваат на многубројни домашни и меѓународни надпревари, конкурси по музика, сликање, свирење гитара, балет, фолклор. Градот Скопје, јас како градоначалник, во иднина многу посериозно ќе поддржиме работењето на овој младински културен центар, затоа што ја знаеме неговата вистинска вредност во културата на Република Македонија. Да направиме секој од нас поединечно, секое дете да има можност да го изрази својот талент, децата да се дружат, да учат, да научуваат за вистинските вредности во животот. За потоа, кога ќе станат возрастни, да бидат столбот на македонскиот културен и уметнички живот. А Пионерскиот дом Карпош, Детскиот културен центар Карпош, нека продолжи да биде она што од секогаш бил. Наш дом,
како што е од секогаш. Ви благодарам. Градоначалник, ве каниме да останете со нас на сцената за... Дозволете сега, на овој свечен ден, кога одбележуваме 70 години континуитет во градењето на нашиот дом, да ги поканиме звездите на Центарот да ни се придружат на сцената, а тоа се сите оние кои дале несебичен придонес и лично се заложиле за развојот и унапредувањето на Детскиот културен центар Карпош. Детскиот културен центар Карпош им доделува благодарници. Симон Трпчевски. Сузана Спасовска. Зоран Джорлев. Дејан Лилич. Маријан Митков. Иван Кочовски. Љубиша Андоновски. А Детскиот културен центар Карпош доделува благодарници и на денес оправдано одсутните Калиопи Букле, Горан Алачки, Ана Дурловски и Стојан Димов. Драги пријатели, драги гости, мили деца, дами и господа, дозволете сега на крајот на оваа вечер да ве поздравиме и да ви покажеме дека сите заедно работиме посветено, со мотив и желба Детскиот културен центар Карпош да продолжи да биде символ за растење и развој, како наш дом од секогаш. А сега за самиот крај да уживаме во прекрасната изведба на играорната секција од ДКЦ Карпош и Чалги и Мера. Ai, Ioroshi.